Од утре ќе има временска промена која добро ќе не потсети дека сме во есен. Престојат дождови, облаци и ветар, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Од утре ни следува променливо облачно време со пократки сончеви периоди. Во текот на утрешниот ден ќе има услови за слаб локален дожд, додека во четврток, почнувајќи од западните делови од земјава, во текот на ноќта, како и во петок, ќе имаме врнежливо време на повеќе места со врнежи од дожд и со пониска дневна температура. Во сабота ќе има изолирана појава на дожд, особено во западните и централните делови од земјава, а во вториот ден од викендот очекуваме суво време, променливо облачно, на места ќе се задржи и пооблачно, но без врнежи од дожд. Веќе во почетокот на новата работна седмица, почнувајќи од југ, повторно ќе бидеме под влијание на влажна воздушна маса и се очекуваат повторно и во текот на следната работна седмица врнежи од дожд. Во кои делови од источниот регион и Штип ќе има поголема временска нестабилност? Во четврток, во попладневните часови, кон крајот на денот и во текот на ноќта, како и во петок преку денот, за Штипскиот регион и за источните делови се очекуваат врнежи од дожд. Веќе кон крајот на денот во петок се очекува тие врнежи да престанат. Колкав пад на температурите може да се очекува? Па во однос на изминативе температури, значи, веќе од утре ќе имаме за степен пониска дневна температура во Штипскиот регион, таа ќе биде во интервал од 13 до 18 степени, а најниска дневна температура во четврток и во петок, односно ќе имаме и поради облачноста и врнежливото време, ќе имаме и висока утринска температура, во интервал од 5 до 9 до 10 степени, додека дневната ќе биде од 11 до 14 степени. Веќе од сабота и во недела очекуваме повисока дневна температура за 2 до 3 степени.